Од денеска седумчленото семејство Демирови од Штип, чија што куќа изгоре до темел, остана и без единствената светилка во импровизираната шупа каде сега живеат. ЕВН утрово им ја исклучи електричната енергија поради неплатен долг. Помош за ова семејство сега бараат и од Одделението за односи со заедниците во општина Штип. Граѓаните колку може да помогнат, велат од таму, ова семејство да продолжи со животот. Исто така се соочуваат и со сериозен проблем со електричната енергија, каде што имаат голем заостанат долг, кој што не се во можност да го подмират. Пред се, тие се социјално семејство кои што не се приматели на социјална помош, немат никакви примања и затоа апелирам до сите граѓани и бизнис заедницата да може на некој начин да им се помогне. Сите оние кои сакаат да помогнат на Демирови може да донираат и на жиро сметка. Секоја помош за нив во овие моменти е добредојдена. Сите оние кои што имаат можност и сакаат да помогнат на ова семејство, тоа можат да го направат на трансакциона сметка. Значи, можам да ја кажам, тоа е на сметка Унибанка, 240177 102673 652. Првата помош за Демирови пристигна од Црвениот крст. На семејството му се даде и можност за привремено згрижување. Од Центарот за социјални работи во Штип најавија дека семејството ќе добие еднократна парична помош.